Само пред неколку месеци дискутираа за стратешки сојуз во полето на мобилноста, сега Sony Group Corporation и Honda Motor Company потпишаа договор за основање нова компанија која ќе се занимава со продажба на електрични возила и ќе обезбедува услуги за мобилност. Новата компанија заедничко вложување 50-50 ќе се вика Sony Honda Mobility Incorporation. Секоја страна има свои задолженија, па така под ингеренцији на Honda ќе бидат еколошките и безбедносните технологии, развојот на мобилноста, технологијата за производство на каросеријата на возилото и искуството за управување со постпродажбата. Sony е силен играч во електрониката и разбирливо е што ќе има главен збор во развојот и примената на технологии за фотографирање, сензори, телекомуникации, вмрежување и забава. Новоформираната компанија ќе започне со активности годинава, а првите електрични возила ќе дебитираат во 2025-та. Истиот период е означен како почеток на давање услуги за мобилност на заинтересираните компании. Задоволството на формирањето на сојузот двете страни не го кријат. Напротив, нивните очекувања се оптимистички, засилени со верба во исполнување на зададените цели.